во пристрт на канонизацијата на мајка Тереза, која треба да се изврши до крајот на годинава. Денеска беше промовирана едукативна читанка, која е единствена од овој вид за животната приказна и благородната мисија на добитничката на Нобелова награда за мир, насловена мајка Тереза приказна за добрината. Со приказната за низината упорност, истрајноста, вербата и добрината, министерката Канческа Милеска е уверена дека со оваа книга ќе ги продолжиме заложбите на хуманистката, која во текот на животот се залагала за зачувување на мирот, љубовта и толеранцијата меѓу народите. Денешната промоција на оваа читанка, како и објавувањето на имавме претходно објавување на едукативно издание за познавање со минатото археологија за деца на археолошкиот музеј на Македонија, доволно говора дека нашите институции водат грижа и за децата и дека се повеќе се зголемува бројот на книги и публикации кои се посветени токму на најмладите, а тоа се дечињата. Автор на книгата е Цветанка Вучковска, која во текот на истражувачката работа на едно место ги собрала сите важни моменти од животот на мајка Тереза и ги принела, како што кажа, преку кратки разбирливи разговори. Кои што се инспирирани од вистински настани кои што ги доживеала младата Гонџа, а подоцна и самата мајка Тереза. Главната порака на оваа сликовница е секако на најмладите да им ја представиме најголемата доблест на еден човек, тоа е хуманоста, желбата да се помогне на некој на кој што му е потребна помош, грижата за семејството и близките. На промоцијата на едукативната читанка во спомен домот на мајка Тереза, која како институција секогаш се залага за афирмација и промоција на бројни проекти и содржини наменети за децата, најмладите интерпретираа делови од книгата.